Ви благодарам, претседателе. Почитувани колеги, станува збор за мала измена, но многу важна во однос на функционирањето на институциите за културата. Имено, со сегашниот закон за култура е утврдено дека со национална установа од областа на културата раководи директор, при што во членот 29 од законот се одредени општите услови и начинот на неговото именување, па во еден од условите за именување на директор на национална установа од областа на културата е утврдено и поседување на меѓународно признат сертификат за познавање на англискиот јазик со определени сертификати и критериуми. Со овој предлог закон за дополнување и изменување на Законот за култура се утврдува дека покрај поседувањето на еден од меѓународно признатите сертификати за познавање на англискиот јазик утврдени со законот, кандидатите за директор можат да приложат и доказ за познавање и на еден од трите најчесто користени јазици во Европската Унија, тоа се англискиот, францускиот и германскиот јазик. Со оглед на тоа дека не се работи за обемен и сложен закон, односно изменување и дополнување на закон, согласно со член 175 од Деловникот на Собранието на Република Македонија, се предлага овој закон да се донесе во скратена постапка. Ви благодарам. Ви благодарам.